на оваа генерација македонски политичари и се падна да ги решава најтешките прашања кои генерации предходно не ги имаат решено. Она што 30 години беше од разно разни причини, најчесто поради желбата да се биде или да се остане на власт, беше туркано под тепих, сега нам ни падна да го решаваме. И го решивме на најдобар можен начин и за националните, и за државните интереси. Со договорите кои ги направивме, направивме тешки, но продуктивни компромиси не за сегашноста, туку за еднината на нашата земја. На 21. и на 5. ние мораме да направиме максимална политичка мобилизација, мораме да дадеме уште еднаш легитимитет за овој пат кој го одиме 2 години наназад, бидејќи тоа е автопатот кој не носи кон развиниот свет. Заедно напред, Стево Пендаровски за председател, за окружи број 3.